quality of life. Грчки Хелиник Петролиум ја тужи земјава за 31 милиони долари плюс камати или вкупно. Износот би можел да се искачи на над 40 милиони долари. Според сознание на Телма, компанијата веќе ја активирала тужбата пред арбитражниот суд во Париз, со која од државава ќе бара да ја наплати оваа сума, поради непочитување на купопродажниот договор за рафинеријата Окта. Со овој договор, вклучен до 1999 година, македонската држава имаше обврска во период од 20 години да откупува по 500.000 тони мазут годишно, но во периодот од 2008 до 2011 нашите власти не ја исполниле таа количина, па грците бараат преку арбитража да ги наплатат парите. Сепак, финалната сума колку земјава ќе треба да плати, ќе се знае дури после пресудата, која се очекува да биде брзо донесена. Македонската влада пак, како што велат изборите, повеќе од една година не влегла во преговори за решавање на овој проблем. Од владата објаснуваат дека вакви арбитражни постапки не се коментираат, но за се околу овој случај јавноста навреме ќе ги добие сите информации. Владата не коментира арбитражни постапки поради сензитивноста на процесот. За сите нови информации јавноста ќе биде навремено информирана. Пред арбитражниот суд по Париз ова е втора тужба од Хелиник. Нашата држава првата ја изгуби од грчката компанија зашто плати сума од 40 милиони долари. Договорот за продажба на Окта важеше сѐ до средината на оваа година и според македонските власти неговата штетност е токму во делот на мазутот, односно преземената обврска од наша страна да се откупуваат огромни количини од овој енергенс. Скопската рафинерија Окта пак од 2011 година наваму не произведува. Туку примерна дејност е трговијата со нафтени деривати. Високи представници на Хелиник пак присуствуваат на подневната конференција на магазинот и економист, на која поранешни и сегашни европски функционери, меѓу кои поранешниот италијански премиер Матео Ренци и поранешната грчка министерка за надворешни работи Дора Бакојани, како и поранешната помошничка државен секретар на САД Викторија Нуланд, дебатираа за иднината на Европа. Се слушнаа критики дека Унијата се вклучи во бирократија и не достига визија. Затоа е во опасност, па неодлучността ќе мора да ја остави за себе. Утре на настанот ќе се обрати и македонскиот министер за надворешни работи Никола Димитров, кој ќе говори за Балканот по договорот од Преспа, но и за тоа како енергетиката влијае на регионот.